Сигурно сте чуле за регионот наречен Малорекански. Тука се селата Тресонче, Лазарополе, Галични, Гари, Осој, Росоки, Селце и Сушица. Типично мијачки населби. Овој крај е познат по луѓе хитри, снаодливи, кои во сите времења знаеле да излечат најмногу од мигот. Одејќи по патот за Тресонче, по течението на Мала река, се сетив на приказната од Цепенков за еден Арнаутин. Кога одел на лов, среќавал еден убав елен. Му било жал за него. Пријателите го задевале, оти не го уловил. Така Арнаутинот ги послушал и пошел да го отепа. Еленот видел зорт и трештил да бега. Прескокнувајќи ја реката, си ги скршил сите четири нозе. Се расплакал и проколнал. Оф, да не видите ајр, бре селани могорчани, што ми убивте. 70 куќи сте во селото, на 7 да останете. Кога чуле селаните, направиле мост, за да не ги фати клетвата, и го нарекле Еленско. Мала река, како лева притока на Радика, извира во близината на селото Тресонче, кое се смета за најстаро мијачко село. Распослано е во подрачјето на Брезовец, разгранок на Бистра, надалеку познат како резерват на дивокози. Се наоѓа на 1050 метри надморска висина и е распослано во 14 маала. Името му означува «Место што се тресе», односно планинска брза река во која водата треска. Небадијала Тресонче го нарекуваат и Назарет. Од тука потекнале над 30 зографски тајфи и над 100 поединци, зографи, резбари и градители. Овде во крајот покрај Мала река, од секогаш достојна почит имале творците на убавиот збор, искажан во песна или во фреска, или пак творците на резба или везен рак. Најславен меѓу нив е Дичо Димитрије Крстевиќ, наречен Дичо Зограф. Овој познат мијачки зограф изработил повеќе од 2500 икони во Македонија, Србија и Бугарија. Дел од своето творештво оставил и во селската црква Свети Петар и Павле, каде што е погребан. Има интересна приказна поврзана со него, но за тоа треба да одиме во соседното село, Лазарополе. На 1350 метри надморска височина, на работ од една висорамнина на Бистра, лежи една од највисоките селски населби во Македонија. Легендата раскажува дека селаните се криеле во пештерата Калина Дупка од турските азби. Но Калина Мома, мислејќи дека војниците одминале, од радост запеала песна. Еден од војниците ја чул како пее и се вратиле назад. Само Лазар успел да се спаси. Тој го заселил новото село кое по него го нарекле Лазарополе. Во 1841 година во Лазарополе за прв пат е изградена ваква соборна црква во мијачкиот крај. Нејзин ктитор е Ѓурчинко Калевски, преродбеник и автор на првата македонска автобиографија со световна содржина. Повикан е извесен мајстор Михаил да ја ослика црквата. Но мајсторот се загледувал по убавите млади лазаровки, па набрго бил набркан од селаните. Така неговиот помошник Дичо го продолжил зографисувањето. Тоа представувало дипломска работа на дотогаш непознатиот Дичо Димитрије Крстевиќ. Така започнал еден од најголемите македонски зографи. Дојдете во Лазарополе во мај, кога милиони нарциси цветаат по околните полиња. Иако од далечината ве догледаат лазарополските шарпланинци, не се плашите. Патниците со добра намера се пречекуваат со весело мафтање на опашката. Каде? Кај Калина во Лазаропол. Кучињата лајат пејо. Овците